Полициската станица во Гевгелија, која беше со полна раце работа за време на бегалската и мигрантска криза, е комплетно реновирана. 3,5 милиони денари издвои Министерството за внатрешни работи за комплетно реновирање на објектот. Денес во посета на зградата на граничната полиција беше и министерот Оливер Спасовски, кој е на став дека подобрувањето на условите за работа допринесуваат за поголема ефикасност во работата. И на овој начин сакаме навистина да мојата заложба, заложбата на ова раководство на Министерство за внатрешни работи продолжи да ги подобриме условите за работа на колегите во Министерство за внатрешни работи. Бидејќи најважно е да полицијата биде опремена, да има добри услови, да има добри материјално-технички средства, а на основа на тоа и да бараме подобра работа, поефикасност и зголемена безбедност на граѓаните на Република Македонија. Вакви проекти ќе имаме низ цела 2018 година, бидејќи е од исклучителна важност за МВР и за Република Македонија. Првиот човек на општина Гевгелија деновиве донираше компјутер и принтер токму во реновираната полициска станица, а денес изрази благодарност до ресорното министерство за целосното реновирање на станицата. Тоа се случува на територија на општина Гевгелија, значи општина Гевгелија и потребите што ги има се реални потреби. Благодариме на министерот, на Министерството за внатрешни работи, што, еве, реконструираната зграда сепак влијае и на угледот на општина Гевгелија, бидејќи тука, како што знаете, често има присуство на странци. Ние сме портата на Европа, првиот печето што ќе го стекнат важи за цела Македонија. Министерството за внатрешни работи планира да ги подобри условите за работа во текот на оваа година и во други објекти низ земјава, се со цел достоинствена работна средина за сите полициски службеници.